се одложи рушењето на куќата која денеска требаше да се изврши во рамки на активностите за продолжување на булеварот Благоја Тоска во Тетово. По разговорите, локалните власти му дадоа рок од една недела на семејството да се исели. Од општината вела дека процесот на експроприација е завршен, а судскиот спор кој се води за определување на доместок продолжува. Парите се префрлени на наменската сметка на судот, пошто странката не сака да ги земе тие пари, толку што е вредностата на местото. Во судот тече процедура, но само за одредување на сума. Местото каде објектот, експроприацијата е завршена. Значи, сите процедури во рамки на законот, ние сме ги предвиделе и сме ги земели сите пречки, ќе ги надминеме за да продолжи градежните работи таму за отварање на тој булевар. Денеска постигавме еден договор за кој даваме уште една недела за да се исели од таму, значи да ги земе алиштето таму на некој друг стан. Општината има најдено стан што ќе ги покрива сите трошоци за кирија, за оние да може таму да живат, да се преселат додека да најдат некој друг објект за да се преселат за секогаш. Семејството бара поголема сума од понудената, но и дозвола за градба на нова куќа. Денеска за медиумите рекоа дека постигнале договор. Брендак са дијаве не дуота талируем символ кът е на тот на апен парет влерсими са е кадан, вестаценја е не. Енет бајот плани дријецима тај. Куќата е последниот објект на трасата на која булеварот Благоја Тоска треба да продолжи во правец кон стамбениот блок 70. Проект за растеретување на собраќајот, кој граѓаните на Тетово го чекаат повеќе од две децении.